Скопје и Софија под канонада од очекување. Премиерите Петков и Ковачевски стануваат нестрпливи и нетрпеливи. Тоа е цената на политичкиот страф. Дали како да се преживее во собствената средина, поради дадените или пропуштени концеси. Властите во Скопје и Софија се повеќе употребуваат речник на ултиматуми и нивна неприфатливост. Нема повеќе одстапки во преговорите со Бугарија. Првпат јавно и тврдо, одговара премиерот Димитар Ковачевски. Стабилноста, НАТО е стабилноста и у просперитет. Тоа беше едноставната формула од пред 20 години додека се влегоа сите земји. Сега Македонија, фала Богу, е во НАТО и тоа е едно од најголемите достигнувања и тука се надевам дека нема да има некои импликации. Меѓутоа, општо регионот е очигледно, имаме незатворени прашања пред се Косово, Србија и тие релации и ова што се случува во Босна, која што е една, сепак, недоволно, како да кажеме, завршена приказна сега за сега, така да што побрзо се интегрираме сите, тоа е подобро. Споменавте, подложни сме на своје видни постојани ултиматуми. Дали Македонија е жртва на континирани необходни одстапки за да стигнеме до европското посакуваното европско семејство? Тука има две димензии и мислам дека сега владата има доста зрела позиција во смисла, посебно овие изјави што беа на министерот за надворешни работи неодамна, дека ништо нема да се подпише пред конечниот влез. Тоа е многу исправно и зрело, бидејќи сега мислам дека е стварно една непринципијална оцена. Кај Грција и проблемот со тоа вето имавме проблем што тоа беше меѓународен безбедностен проблем. Ние имавме резолуција на Обединетите нации, па се беше всушност во тој контекст на Обединетите нации. Овде немаме буквално никакво меѓународно инволвирање освен членството на Бугарија во Европската унија и колку што гледам и земите членки на Европска унија нешто не се многу среќни со таа приказна, меѓутоа од друга страна па ништо не проба да го тргне тоа, вето така да. Професор Бојаджиев и бизнисменот Мизо за економската ситуација, за финансиските менаџирања, за иницијативата околу Отворен Балкан. Па добро, јас тоа го говорам долго време, значи пред година или година и пол имав некој изјава дека ќе мораме да правиме аранжман со ММФ. Еве за жал дојде на моето. Не знам, искрено не знам дали за жал или за среќа. Премиерката Брнабич добро кажа дека имаат партнерски однос со ММФ. И мислам дека за Македонија тоа исто би било добро, бидејќи не е проблем нивото на задолженост, туку намената на задолжувањето. Кај нас задолжувањето е апсолутно непродуктивно и тоа расте, тој балон експандира, а не се прави инфраструктурата, патот за Охрид стои, патот за Прилеп и Битола стои, така да тоа е апсолутно неодржливо. Неумереното задолжување, иако премиерот каже на добра ствар дека има буџетски, како се вика, на стратегија за буџетски дефицит за следните 5 години, меѓутоа не знам зашто би се чекало 5 години на сега да се троши непродуктивно. Сега ја не сум политичар, може по слободно да го кажам, али не гледам баш нешто дека функционално се прави со нивото на задолжување. Смета дека е неодржливо перманентно задолжување? Апсолутно. Па, има дилема дали кредитен аранжман со ММФ или евробрзница? Разлика во класа. Аранжман со ММФ апсолутен приоритет. Од причина што стварно е, како се вели, поддршка за некои здрави политики што постојат сега, меѓутоа, од друга страна, ММФ ви прави контрола. Евробрзницата е слободно заложување. Да бидам искрени, Груевски, кога сакаше да троши неограничено, го прекина аранжманот со ММФ. Така да, тука нема дилеме. Господин Мизо, како криза